Пакет училишен материјал подели локалната самоуправа во основното училиште Малина Попиванова за учениците од паралелката со посебни образовни потреби. Донацијата доаѓа традиционално на 3 декември, денот на лицата со хендикеп. За оваа пригода, како и секоја година, така и оваа година, Општина Кочани обезбеди пригодни подароци за учениците. Оваа донација всушност се состои од работен материјал со кој што ќе се обезбеди полесно совладување на образовните знаења кај учениците, значи практичната работа ќе им биде подостапна и се надевам дека овие работни материјали ќе допринесат ја да се чувствуваат поубаво во нивната работна средина. Денес по повод 3 декември имавме гости од Општината. Моје да им кажам едно огромно благодарам затоа што секоја година се со нас, секоја година ги посетуваат овие дечиња и ни ги поклонуваат непотребните работи со кои што ја изведуваме наставната работа. Учениците со посебни потреби веќе го најавија доаѓањето на новата 2014 година. На три паноа во училишниот хол ги изложија рачните изработки, новогодишни украси, реквизити, цртежи. Паралелката со посебни образовни потреби број 17 ученици. За нормално одвивање на наставата потребни се поквалитетни услови. Тоа е причината поради која во училиштето се гради нова училница со LCD проектор, телевизор и единични училишни клупи, донација на Ротари клубот од Кочани.